Latino America, sestra mi. Tu ka se породи со незиното второ детенце, Лука. Јас станав вујче по втор пат, а то ми е четврто внуче. И бев многу горд, како да ви кажам. Сакам да го видам со нетрпение. Лука спие цело време. Но интересно е дека кога бебињата доаѓаат во нашиот живот, ние почнуваме да се радуваме за чудни работи. Стануваме радосни за некои работи кои бебињата ги прават, а не се биг дел иначе. Пример, кога бебето после јадење, ќе ждригне. Не знам, ти што сте имали бебе, знаете колко е значајно, пошто ако не ждригне, не може да спие. Кога бебето ќе ждригне, тоа забава се организира. Умиравме од радост со фарение. Сега бебето може да оди за заслужен одмор да се наспие. Или кога бебето после неколку дена неодење во големо ВЦ и отеднаш слушаш. Тие се посебни звуци, значи вака, тие што имале бебиња, знаете дека бебето се припрема за тоа. И ги препознавате тие звуци. И бебето почнува те тепа нервоза во исчекување си. И оп, бебчето заврши работа. Па ние речи си, стварно организиравме журка после толку време. Бебе му може да се опушти, ми може да се опуштиме. Поентата е, со бебињата доаѓаат чудни чувства. Едноставно почнуваме да се радуваме за многу чудни работи. За такви работи се радуваме. Од прилика така беше и со црквата на самиот почеток. Кога со Фани, Бог не повика да почнуваме црква тука во аеродром, верувајте ми, еден од најрадосните моменти кои ги имавме во изминатите 3 години е кога црквата беше извалкана и беше полна со ѓубре. Почнавме се радуваме кога црквата беше полна со ѓубре. Зошто? Затоа што има заедница која се собира, има заедница која ќе извалка оваа просторија. И се радувавме за таа работа. Чистата црква беше огромна навреда за нас, верувајте ми. Едноставно, се сеќам, Фани ми кажа, ме подсети кога доаѓавме да чистиме црквата, кога црквата веќе беше чиста. Ле, срце ми се кршеше. Во секој случај, црквата влегува во една нова сезона. Црквата, фала му на Господ, расте, заедница да расте. Црквата не мислам на зграда дека расте. Црквата е телото Христово, црквата сме сите ние кои по вера го исповедаме Исус Христос како наш Спасител. Црквата само по себе е едно посебно патешествие. Ти што сте некое време во црквата, ќе знаете дека црквата не е пасивна работа, не е некој дел од животот кој ќе си кажеш таму нема никаква промена. Црквата е многу активна работа во животот. Црквата се менува, црквата те носи на одредено животно патешествие. Поставува прашања кои инако не би ги поставил во животот. Те носи во ситуации во кои инако ти не би се ставил самиот. Црквата е заедница која го прави животот возбудлив. Таква е црквата. Секој патешествие во животот е посебно. Патешествието со мало бебенце е посебно патешествие. Има интересни работи. Патешествието во црквата е едно посебно патешествие. А денес, јас би сакал да ве однесам на едно сосема друго патешествие. Со мене. Едно патешествие кое верувам дека е многу важно. Тоа е патешествие кое понекогаш не сакаме да одиме низ такви патувања, низ такви да правиме некои екзибиции. Тоа понекогаш се ризични екзибиции да ги правиме. Патешествие низ твоето срце. Да видиш кои се тие работи кои можеби Исус треба да ги открие. Исус честопати ги носеше своите апостоли, своите ученици низ патешествие, такви патешествия низ нивните срца. Некои тие патешествия беа толку важни и впечатливи, што некои од апостолите во нивните кратки евангелија ги ставиле тие патешествия, ги запишале, затоа што биле толку важни. Едно од тие патешествия, например, ако сте ја читали Библијата или сте огледале филмот Исус, ќе видите дека на крајот, кој Исус е убиен, воскреснува и се среќава сега со апостолите, едно од тие патешествия, кога Исус седнува со Петар, го прашува: Петре, дали ме сакаш? Петре, дали ме љубиш? Тоест, од секогаш тоа прашање ми изгледаше малце чудно. Затоа што Исус седи со други мажи, Петар, Јаков, Јован и така натаму, седат таму и
машко друштво е. И Исус го прашува Петар, Петре, ме љубиш ли? Има нормално вовед во тоа прашање, затоа што Петар пред тоа се откажа од Исус. Се законува дека не го познава, за да не настрада, нели? Се спаси сам од себе си. Но Исус сега го прашува, Петре, ме љубиш ли? Тоа е едно исклучително важно патешествие за Петар. Много, много важно патешествие за Петар. Едно од тие патешествие е на кои Исус ги зема апостолите со себе, кога ги праша, што велат другите луѓе за мене? Еве, може, мене некој нема храброст да ми каже што мисли за мене, но што велат другите луѓе за мене? Кој сум јас? Друго патешествие во кој тој ги зема е, што мислите вие кој сум јас? Исус не ги штеди своите апостоли. Исус не гради некоја слика за себе која не смее да биде по знак прашални. Исус ги прашува, што мислите ви за мене, кој сум јас? Тоа е едно контемплативно патешествие во кое сме повикани да земеме учество. Знаете, Исус честопати јас верувам дека и секој еден од нас го носи на едно такво патешествие. И искрено да ви кажам, ако изминатава недела некој од вас читал Библија, било кој од вас читал Библија, Исус веќе бе понел едно такво патешествие, бидејќи Библијата тоа е оствари. Едно патешествие кое Исус преку Библијата те носи директно во твоето срце, те анализира, ти да го анализираш, да види некои работи кои едноставно се таму. Може би на тие патешествие ние понекогаш не внимаваме, не обрнуваме внимание, на Фейсбук сме или поименем кај ни е паметот, ама Исус не нози, ако сте читали Библијата, вие сте били на едно такво патешествие со Исус. И тие се многу важни патешествия. Едно од моите омилени места во светот е ова, сега ќе видите. Тие што сте биле на тоа место ќе го препознаете. Знаете ли кој е тоа место? ќе ви кажам. Малце да ја држам во неизвестност. Тоа е толку посебно место, што верувам дека на тоа место историјата на светот зема еден посебен правец. Тоа место ја менува траекторијата на историјата во светот. Влијанието на тоа место можеме во целост да го разбереме, не можеме остари во целост да го разбереме, бидејќи не можеме да замислиме како светот другаче би изгледал. Знаете, апостол Павле имал неверојатна добра мисија, успешна мисија. Ако читате из дела апостолски, ги читате неговите послания, ќе видите, јас имав сега, пошто сум на постдипломски, се запишав, читав едно од неговите послания, така малце близко читање, како да кажем, исцрпно читање. Интересно е како апостол Павле пишува, ако земете да ги обработувате сите тие ове писанија што тој ги има, ќе видите дека ако ги подредите како уметност е тоа што тој го прави, како ги составува реченицата, како тече мислата. Многу е длабоко, едноставно треба малце време за се продре малце подлабоко во тоа што тој го пишува. Апостол Павле по сите дефиниции бил успешен. Успешен работник, успешна мисија, успешен човек, образован човек. По сите дефиниции бил многу, многу успешен. Интересно е дека апостол Павле сакал, имал визија Евангелието да го носи према Азија. Тој имал неверојатна мисија и се упатил према Азија. Но тоа што текстот го пишува во Дела 16 глава, таму пишува дека му беше забрането. И тоа не му беше забрането од Сатоната, непријател, туку му беше забрането од Божиот Дух. Да шири неговата мисија натаму. Не знам дали сте помислили колку чудно е тоа. Бог да ти забрани да шириш неговата мисија во одреден правец. Тоа е чудна работа. Никош не го очекуваш тоа. Бог да затвори некоја врата за мисија. Никош не сум ни помислил тоа. Секогаш мислам дека кога буткам во мисијата, буткам против сатоната, буткам против непријателот. Во овој текст гледаме дека Господ затвара врата во една мисија. Понекогаш забораваме. Честопати го обвинуваме непријателот. Што нечесто е вистина. Но еве, имаме и тука случај во кој Бог затвара, Бог му забранува на апостол Павле да оди напред. Може би има нешто друго во приказната, може би има причина зашто Бог тоа го прави, може би Бог има некој друг
план. Може би Бог има друго, друга замисла за, за, за како апостол Павле, кај треба да оди и што треба да прави. Во една таа сбрка, каде што апостол, верувам дека ни апостол Павле не можел да разбере што на вистина се случува, апостол Павле има сон. И во сонот гледа македонец, кој бара помош од него. И Павле се опатува, наместо кон Азија, тој оди кон Европа. И првото место на кое тој доаѓа е ова, градот Филипи. Филипи. Тоа е местото каде што се веруваше дека ова тука остали се верува дека е местото каде што апостол Павле бил затворен во затворот. Фала за ге. Тоа што мораме да бидеме свесни дека ние не можеме сега да се вратиме назад и да рекреираме историјата, да видиме како светот поинаку ќе изгледал. Можеме само да се правиме филм. Што ако апостол Павле тргнал наместо кон Европа да оди во Азија? Што ако продолжил натаму? Кон Монголија, поима неја. Кои све народи тогаш во тоа време живеле таму? Кина, врска неја. Може би сега, 2000 години после, после тој пресврт, Кина, Русија, поима неја, Монголија, ќе бидат тие некои христијански земји, кои ќе доаѓаат како мисионери тука во Европа, каде што ние ќе славиме некои, да кажеме, мистични религии, каде што кој знае до кај ќе стигнеме, кој знае како ќе се развил светот тука, ама повторно, не може да ја правиме таа математика, не можеме да ја рекреираме историјата, едноставно може да ја прифатиме такво како што е. Но во секој случај, неговото влијание, т.е. патешествието на Павле, или, или тоа поместување на неговата служба од Азија према Европа, го менува светот на начин на кој не можеме ни да замислиме. Филипи, црквата во Филипи, кога апостол Павле оди таму, таму се формира една црква. Ако па апостол Павле требало да има омилена црква и ако тоа му било допуштено, верувам дека тоа ќе било токму таа црква. Црквата во Филипи. Секогаш кога апостол Павле се спомнува за таа црква, тој има радост, тој исполнет со радост. Тој секогаш црквата во Филипи ја зима како добриот пример за другите цркви. Секогаш кога тој ќе помисли на таа црква, се радува. Ја зверувам дека апостол Павле има многу искуства со, со оваа црква, како што ние сме имали со нашата црква. Ги гледа оваа црква како се мачи или прави некој глупости на почетокот, сега ги сака, како бебиња. Ја сака таа црква. Се радува кога црквата не им е чиста. Наставно гледа дека нешто се случува. Таа црква е многу драга на апостол Павле. И тој се обидува оваа црква да ја стави како пример. Посебно во 1 Коринтијаните 8 глава, кога апостол на таа, да кажеме навидом, голема црква, богата црква во Коринт, апостол Павле им вика, бидете се, обидете се да бидете како црквата во Филипи, во својата посветеност, во своето дарување, следете го нивниот пример. Дори апостол Павле ја застрамува црквата во Коринт. Вика, ако сега оваа црква во Филипи слушне, како, какви сте вие? Па јас ке се застрамам од вас. Live out. Или оживејте го тој повик кој ви е даден на вас. И од тоа послание кој апостол Павле го има до црквата во Филипи, ја сакам да прочитам текстот за денеска. Филипијаните, втората глава, првиот до 11 стих. Слушайте внимателно. И така, или затоа, тоа може да се преведе, или и така, или затоа. Ако има некаква утеха во Христа, ако има некакво охрабрување од љубов, ако има некаква заедница на духот, ако има некакво внатрешно сочувство и сомилост, исполнете ја мојата радост и мислете исто и мајки ја истата љубов, еднодушни со мисли насочени кон едно. Не правете ништо од надпреварување или од суетно честолюбие, туку во понизност сметајте се еден друг за поголем од себе си. Не гледате секој само на своето, туку секој нека гледа на она што се однесува за другите. Имајте ја во себе истата мисла која беше и во Исуса и Христа, кој, иако е во Божјо обличе, не го сметаше како грабното тоа што е еднаков со Бога, туку се лиши самиот себе, изеде обличе на слуга станувајќи сличен со луѓето. И откако се најде во лик како човек, тој се понизи самиот себе и стана послушен до смрт, дури и до смрт на крст. Затоа и Бог го превозвиши и му подари име што е над секое име. И во Исусовото име да се поклони секое колено на оние кои се на небото и на земјата и под земјата. И секој јазик да исповеди дека Исус Христос е Господ
за слава на Бог Таткото. Амин. Како што кажав, мојот кум Александар Толмачев ќе проповеда следната недела и ќе проповеда на стиховите кои се во продолжение на овој текст. Така да, втор дел од проповедата повелете, другата недела ќе слушате од мојот кум Алек Толмачев. Ако има некој повторување помеѓу мене и него, да знаете дека само дека тој украде од мене, а не јас од него, обработка на текстот. Овој дел почнува со зборовите и така или со зборот затоа. И апостол Павле тука дава една основа. Утеха во Христа, охрабрување од љубов, заедница на духот, внатрешно сочувство и смиреност. Павле ја гледа оваа основа од црквата во Филипи. Гледа утеха дека имаат во Христос, гледа дека имаат некакво, се охрабруваат едни со други, гледа дека имаат заедница во духот, внатрешно сочувство, сочувствуваат едни со други, имаат сомилост и помагаат еден со друг. И Павле ја гледа таа слика и вика, имате добра основа, но комплетирајте ја мојата радост до крај. Одете до крај во мојата радост. И ги предизвикува да направи уште некои чекори. Но што ги предизвикува Павле? Затоа што овој текст почнува тука со зборот затоа, веројатно е дека има некој друг текст пред тоа, дел од текстот пред тоа, кој се однесува и кој се поврзва со овој текст. За да кажеш затоа, треба да има кажано нешто предходно. И ако го анализираме текстот предходно, ќе видиме дека во прва глава, неколку стихови предходно, апостол Павле кажува уште една друга работа. Вели вака, само однесувајте се достојно за Христовото Евангелие. Однесувајте се достојно за Христовото Евангелие. Имајте достојно поведение. И на тоа Павле го гради овој темел во кој црквата ужива. Достојно поведение. Ајде малце да се повлечеме да видиме кој е позадината на текстот. Кој живе во градот Филипи? Градот Филипи е римска колонија, кој град е посветен на пензионираните римски генерали. Значи, римските генерали после својата служба одат таму во Филипи, добиваат своја земја, имат малку повеќе право од сите други градови во Римското царство, да се самоуправуваат и така натаму. И тие се луѓе кои биле пензионирани генерали. А ето ја прашам. Кој повеќе знае за поведение од војникот? Кога Павле ги предизвикува за некакво поведение. Војникот, ако нешто знае, кој ќе видите војници, јас мене ми се многу интересни, посебно специјалците кои ќе ги видам. Па те дури знаат како да стоят, човече. Ја не знам ни така да стоят. Така исправени, гордо. Поведение во се. Е се сеќа, дури прашањата кои ги поставуваат, така се директни, не знам. Имаат одредена дисциплина, одредено поведение, за кое само тие го имаат. И сега апостол Павле им зборува на овие верници во Филипи за достојно поведение за Христовото Евангелие. Ти генерали многу добро го знаеле, ја знаеле дисциплината, вредностниот систем, правилата и поведението кое тие треба да го имаат како војници. Ти тоа многу добро го знаат. А сега апостол Павле им кажа овака. Вие служевте во Римското царство, но сега сте деца на еден друг цар, на царот Исус Христос. Во тоа царство, во Негово царство, има друго поведение. Бидете достојни за тоа друго поведение. Поведението на Евангелието. Знаете, вредностниот систем на Христовото царство и на царството од овој свет скоро секогаш ќе бидат спротивставени. Скоро секогаш. Имаше еден мој пријател кој има проповедано тука Майк Пирс, тој беше овој професор по историја, тој вели вака. Оригиналната состојба на црквата е во прогонство. Зошто? Затоа што секое царство од овој свет ќе се подигне против царството на Исус Христос. Секое царство. Значи, царството на Исус Христос секогаш ќе биде во една контракултура наспроти општо прифатената култура.
секое царство ќе се подигне против Христовото царство. Тоа е првата важна работа, која мораме да ја забележиме. Втора работа. Некои од тие кои живеат веќе во Филипи, биле и дворјани на Цезарот. И тоа можеме да го видиме од поздравот кој апостол Павле го дава, како да кажам, во предпоследниот стих на целото послание. Тој ги поздравува од сите верници во Рим и од домот, од оние кои се во домот на Цезарот. Тие се познаваат. Некои кои служеле со Цезарот, ги познаваат оние дворјани кои се на Цезарот. Павле им носи поздрави и на нив, затоа што во тој момент Павле живее во Рим и е во затвор. Значи, збориме за луѓе кои многу добро го познаваат Римското царство, многу добро го познаваат таа хиерархија. Третиот стих понатака вели вака: туку во понизност сметајте се еден друг за поголем од себе си. Знаете, во македонска култура, тоа честопати може да се види на социјални медиуми, како прво сите се знаат, и таму тоа може да се види. Нема тука устилот признавање дека може би нешто не знам. Не постои тоа. Сите се знаат. Кога зборуваме, еве да кажеме, кога се сеќам на кога бев средно школо, со моите цимери, тогаш не имаше интернет толку, така да информациите ги влечевме од мозок. Слушнал, не разбрал и така. Тоа беше аргументирање жестоко. Зборевме за лекарство, а не музичари, што да ви кажам. И зборевме кој лек како действува. Па ние сме знали да дебатираме по 3 сати за тоа. Свесен дека појма немаш, ама, нели? Поентата е да аргументираш. Кој повеќе знае? И знам дека еднаш претеравме во станот, т.е. одиме од школото, пат кој треба отприлика 7-8 минути, одиме по пат 3 сати, пошто, нели, ќе застанеш, аргументираш. Влеговме во станот, веќе ни аргументот не помага, туку кој е погласен. Тоа беше прва година средно, не бевме толку зрели. И кој беше погласен? Додека еден чичко не дојде, ни се развика да престанеме веќе. Тоа го полеше главата од нашето аргументирање за лекови. Не се сметавме еден за друг за поголем. Еден друг за поголем. Едноставно го немаше тоа кај нас. Тоа што е интересно, кога апостол Павле го пишува тоа, можеме да видиме дека црквата од самиот почеток тоа и го живее. Како два стоба на раната црква се сметат Павле и Петар. Петар и Павле. Петар е оној кој е, да кажем, еден од водачите на еврејската заедница, која била многу бројна во првиот век во црквата. А Павле е оној водач на паганскиот дел од црквата, како да кажам, оние паганите кои станале христијани. Ти се двата столба кои стојат, кои носат црквата на некој начин. Тоа што е интересно е дека во едно од тие Петрови послание, во втората Петрово послание, можеме да видиме Петар, поведението кое Петар го има. Кој бил Петар? Петар бил еден од тие најистакнати апостоли на Исус Христос. Најистакнати. Тој бил најгласниот. Петар бил оној кој имал првата проповед на кој се покајале 3000 луѓе. Петар бил оној кој Исус го повикал. Петар бил оној кој Исус му кажал: ти си Петар. У стари тој бил Симон се викал, ама Исус му го сменил името во Петар, му кажал: на тебе, Петар значи карпа, на тебе, на ти како карпата, на тебе ќе изградам црквата која нема да пропадне. За тој Петар збориме ние. Петар кој Исус го прашува: дали ме љубиш? Ако има некој поголем од црквата, тоа е Петар. Нема друг. Тој е најголемиот. А гледаме Петар, кој понизна во своето второ послание, ја охрабрува црквата да ги читаат посланијата на неговиот пријател, апостол Павле. Кој него ни видел Исус, реално, го видел во видение, кој не само што него видел Исус, тој ја прогонува црквата. Првиот маченик ја убијан со дозвола негова. Тој Петар го смета Павле за голем и охрабрува црквата да го чита неговите послания, да учат од него. Се сметаат еден за друг, за поголем. Црквата го живее тоа поведение од самиот почеток, поведението на Царството Небесно. Тоа можеме да го видиме. И понатака апостол Павле продолжува за црквата во Филипи, вели 4 стих: не гледајте секој само на своето, туку секој нека гледа на она што се однесува за другите.
Нашиот поглед никогаш не треба да биде насочен само кон нас. Честопати тоа го правиме, завршуваме таму. Размислуваме за нашето поведение, за нашата сила, за тоа што на нас ни фали. Цело време сме ние, јас. Нема живот во нас. Да ви кажам, нема извор на живот во нас. Ние сме едноставно празни садови. Ние мораме да црпиме живот од некаде. Не постои ресурс внатре во нас кој е доволно силен, доволно богат да ги задоволи сите тие наши апетити кои се појавуваат внатре во нас. Пробајте и ќе видите. Нема доволно ресурси внатре во нас. Пробај сам да живееш. Пробај самиот да се задоволиш. Не може. Ако се обидеш да се задоволиш себе си, се впушташ во непрестано повторување на тоа да се обидеш повторно и подобро и да завршиш со неуспех. Тоа е еден цикличен циклус кој оди до недоглед. Нема задоволство доволно силно внатре во нас, кој ќе го задоволи гладот на длабочината на нашето срце. Едноставно нема. Тоа што апостол Павле ја предизвикува црквата е да го подигне погледот. Од себе си да го подигне погледот, да види што има околу себе. И кога тоа ќе го направите, ќе видите многу работи, но две од важните работи кои ќе видите е ова. Првата работа, ќе видите дека има други луѓе околу вас. Тоа е првото нешто што ќе го видите. Кога ќе подигнете погледот, гледате други луѓе околу вас. Тоа е првото. Не си сам. Не си сам. И за добро, и за лошо. Не си сам. Втора работа. Ти не си најважниот. Понекогаш мислиш дека си најважниот. Понекогаш мислиш дека ти си инката во која треба да оди целото внимание на цел свет. Не си. Наставно не си. Ти не си стандардот за живот. Кога ќе погледнеш, кога ќе подигнеш поглед, ќе видиш дека, чекај малце, има и друга дефиниција за живот. Не само мојот. Не само мојот стандард. И втора работа која е многу важна. Ке разбереш дека со заедницата во која се наоѓаш, си требате еден на друг. Останатите кои ги гледаш околу тебе, тоа е втората работа, кои се твоја заедница, се твоја одговорност. Ако си дел од заедништо, од било какво заедништо, ти имаш одговорност. Толку едноставно се разбере тоа. Само крени го погледот и ќе го разбереш тоа. И одиме веќе на еден од важните делови. Денешната проповед се вика успешен христијанин. Многу примамливо звучи. Не сум некој лайф коуч, сега да ви држам, како да кажам, јас да ви кажам како се живе животот. Не сум јас лайф коуч, верувајте ми. Но одиме во место каде што можеме да разговараме за успех, на неков успех, но ќе видите каков. Во петиот стих апостол Павле вели вака: имајте ја во себе истата мисла која беше и во Исуса Христа. Не знам дали се знаеле дека постои Христова мисла, Христов ум, во кој треба и ние да го бараме. Дали се знаеле за тоа? Може би мисле дека христијанството е сетна правила. Или нешто што треба да го дознам. Само сетна информација која треба да ги научам на памет, да знам само како и толку. Или сетна правила која треба да ги живеам само. Има Христов ум, има Христова мисла која апостол Павле вели: размислувајте онака како што размислуваше и Христос. Мора да го имаме тој став во нашиот живот. Мора нашето срце да биде поставено на еден тој начин. Затоа што, како инаку ќе дознаеш Божјата волја за твојот живот, како инако ќе бидеш, како да кажем, рефлексивен на Светиот Дух, онака како што Павле беше, кој едноставно не можеше да оди во мисија во еден правец, тој знаеше дека Светиот Дух го насочува во друг правец, ако Павле тоа не го бараше од Господ. Ако не ја бараш Христовата мисла или Христовиот ум да биде дел од тебе, да размислуваш на тој начин, која е неговата волја? Може да се најдеш во ситуација во која ти ќе буткаш главом од зид, мислејќи дека буткаш против сатоната, против непријател, оствари. Ти буткаш против Божиот Дух кој ти забранува да одиш во некоја насока. И таму може да се најдеш. Постои Христова волја, Христова мисла која треба да ја бараш. Павле ја бараше со целото негово срце, ја најде. И тој секогаш
одеше во насоката каде Бог сакаше тој да биде. И дали го приметуваме колку успешен беше апостол Павле? А мислам, 2000 години после него се уште збориме за него. Читаме од неговите текстови. Бил многу успешен. Успех. Колку не привлекува на нас успехот, еј? Едноставно сакаме да сме успешни. Понекогаш луѓето прават се за да бидат успешни. Тоа е клише иначе. Луѓето прават се за да бидат успешни. Понекогаш црквите прават некои многу неетички работи само за да имаат некој успех. Има многу цркви така. Пастори има такви што прават се само за да бидат успешни. Тој жет за успех не е само за оние филмски звезди кои ќе погледнеме кој патешествие го помине и си кажа ова е луда работа. Да се впуштиш во едно таков јарен, во таков животен стил, само да за 5 минути слава тоа што го викаме ние. Не се само тие примери. И пастори има кои прават се само за да бидат успешни, дури и неетички работи. Ние сакаме да бидеме успешни. Сакаме да бидеме успешни христијани. И тоа ни е многу важно на нас. Сакаме да го донесеме успехот во нашиот христијански живот колку што е можно повеќе. Но тоа што треба да го направиме, тоа не е лоша работа. Да бидеш добар христијанин, бидеш успешен христијанин. Тоа не е лоша работа. Но има една домашна задача која први треба да ја завршиме. А тоа е, треба да бараме во Божиот ум, во Христовиот ум, во Христовата мисла, во Христовиот начин на размислување, да откриеме што тој подразбира под успех. Тоа е домашната работа која треба да се заврши. Што Исус подразбира под успех? Ќе биде многу страшно ако јас сам си определам за себе што значи успех. Или да одлучам другите да определат за мене што значи успех. Секогаш одиш кон создателот, оној кој те создал, кој ти дал смисла во животот, да видиш што значи успех, што значи да се биде човечко битие. Кој по-добро тоа ќе го знае ако не е создателот? Ако имаш било каква вера во Бог, се не зборам за не знам каква вера, порасната или не знам што. Ако веруваш дека Бог постои, дека тој го создал светот, толку. Ако го веруваш тоа, тогаш имаш, буквално имаш задача да бараш што значи неговата воља, што подразбира тој успешно човечко битие. Затоа што тој, само тој може да го знае тоа. Само тој може да знае зошто тој те создал тебе или зошто ме создал мене. Ајде да видиме што Бог подразбира под успех. Ќе читаме 6 до 8 стих. Или вака. Кој иако е во Божјо обличие, не го сметаше како грабнато тоа што е еднаков со Бога. Туку се лиши самиот себе и зеде обличие на слуга, станувајќи сличен со луѓето. И откако се најде во лик како човек, тој се понизи самиот себе и стана послушен до смрт, дури до смрт на крст. Тоа што треба се подсетиме е дека Филипи беше град во кој престојува римските генерали, тие пензионираните. Тие кои на вистина го разбира Римското царство. Ние може да читаме сега за Римското царство, да се обидеме да го разбереме системот, како функционирала историјата. Тие беа таму, тие има искуство на Римското царство. Тие знае хиерархијата, тие знае историјата, тие го знае вредностниот систем, се знае, тие беа таму. Тие многу добро знае како функционира Римското царство. Јас ќе ве прашам, како повеќето императори станаа императори на Рим? Дали знаете вие? Ќе го употребам речникот кој апостол Павле го употребува тука. Тие го грабнаа местото на императорот со тоа што го лишија претходниот император од местото на владење. Како? Па тие го убија. Кој да беше тоа? Дали е тоа нивни татко, војко, братуче, па дури и син? Не ни важно. Тие го грабнаа местото на императорот со тоа што го лишија претходниот император од местото на владење. А Исус го направи токму спротивното.
Иако тој заслужуваше, уствари не, не заслужуваше. Тој веќе и беше на тоа место на владење. Тој беше на тоа место на владење. Тој не мораше да се бори за тоа место. Тој не го лиши или испразни тоа место на владење, току тој се лиши самиот себе си и зеде обличие на слуга. Застанеме малце повторно да размислиме. Знаете дека понизноста во гречко-римскиот свет не била доблест воопшто. Тоа што ние сметаме дека кој ќе видите дека некој кој е познат е оствари понизен, нели? Кој ќе каже некој познат, о, oh, I'm so blessed, колку сум благословен со се. Цело слушно ли може би тоа, познати тоа се го живеат. Понизноста не била воопшто доблест во гречко-римскиот свет. Понизноста е нешто од кое се направени овие слабите. Они се понизни, затоа што мора да бидат понизни. Што ќе прати нам? Мора да, знаеш, Павле, ти треба да бидеш малце реален. Треба да бидеш силен, треба да бидеш таф. Мора да ги избуткаш сите пред тебе за да успееш во животот. Таков е светот. Не ми кажувај ти мене бајки. Светот е брутално место. Мора да се пробиеш. Мислите дека овие генерали тоа не го знаеле? Што им пишува Павле тоа? Павле, знај се публиката бе, брат. Овие генерали имаат сосема друг систем на вредност. Понизноста не е вредност, не е доблест во времето на Павле и јас би кажал дека се помалку е доблест и во наше време. И понекогаш христијаните имаат поделени чувства. Сакаш да бидеш успешен христијанин и знаеш дека таа доблест треба да имаш, понизност и така натаму, ама па сакаш да бидеш успешен и по стандардот на овој свет. И така се создава една можност за креативност. И доаѓаме до една состојба која јас се нареков лажно скромен. Знаете ли што е лажно скромен? Има толку многу начини за човек да биде лажно скромен. Се преправаме дека сме скромни, а ствари не сме. Нема да ве носам ни сите форми на лажна скромност. Верувам дека малце да погледнеме, јас да погледнам во моето срце, ќе дојдам до премногу примери за кој во кои сум бил лажно скромен. Но интересно е дека Исус со неговото патешествие кој ќе не се фати за рака, ќе не однесе низ нашето срце. Ќе ги открие сите тие работи. И поентата е дека во сите тие работи нас не треба исцеление. И да ви кажам која е нашата цел. Лажната скромност е фейк. Лажната скромност уствари една ефтина копија на нешто кое е никакво, ништожно. Нашата цел да се острени од нас се што е некаква ефтина копија на нешто, се што не е оригинално. Тоа е целта. Тоа е целта на сите овие патешествија кога Господ ќе те фати за рака и ќе те однесе низ патешествијата на твоето срце и ќе видиш сите тие лажни скромности низ твоето срце расфрлени наоколу. Ти треба да ги остраниш сите тие неискрености од твоето срце. Да бидеш искрен со себе барем еднаш во тој живот. Да видиш каде си бил ти лажно скромен, каде си лажал, каде си се преправал дека си нешто, а не си. Тој процес во христијанската теологија се вика осветување. Имате спасение, откупение, ова е осветување. Тој процес кој трае цел живот. Целата на тој процес на осветување е да станеш оригиналниот ти кој ти си, да живееш во вистината. Тоа е целата поента. Ако го кажам со прости зборови. Да се биде оригиналниот ти, значи да се биде успешен христијанин. Но, начинот на кој мораме да разбереме како стануваме јас и ти оригинални, има еден начин. А тоа е патот према Голгота. Знаете, Голгота, Вија Долароса, патешествието кој Исус го одеше према Голгота да биде распнат. Секогаш доаѓа пред воскресението. Секогаш. Нема воскресение без Голгота. Едноставно нема. Воскресението е моментот кога ти стануваш комплетен. Ти си тој кој си создаден да бидеш. Воскресението е вистинскиот успех. Успешен христијанин стануваш тогаш. Во моментот на воскресение. Апостол Павле црквата во Филипија ја тера на некој начин и вика, направете мојата радост комплетна во која ќе видам дека вие одите по тој пат до таа слава,
во која сте повикани. Голготата, колку и страшна да изгледа, тој моментот на нашето крунисување. Таму Исус беше крунисан за цар. Затоа што после Голготата доаѓа воскресението и доаѓа вистинското признание кое Исус го доби. Следејќи го Исус чекор по чекор преку Виа Долороса, Голготата и воскресението, ти имаш дел од Христовиот успех и дел од неговата победа. И доаѓам до еден заклучок. Се во врска со успехот во христијанството и обратно од вообичаеното разбирање на успехот. Обратен процес. Обратно разбирање е тоа. Наопако е целата работа. Например, во обичаеното разбирање за љубовта е себецентрична љубов. Ти гледа на себе, тебе, себе ако не се повалиш, кој ги те повали? На себе дај си го одморот, пошто никој нема ти го даде. Или не знам, сите тие флоскули кои понекогаш се вистина, мора да одмориш така натаму, во ред. Но поентата е дека ти се центрираш на себе си, ќе се потрошиш на себе, ќе се работиш за себе. Вообичаената дефиниција е себецентрична љубов. Христијанската дефиниција е пожертвувана љубов. Обратен процес е тоа. Голема разлика. Ајде да искусиме што значи вистински успех со тоа што ти го следиме Исус чекор по чекор. Зошто? Сега во 9 до 11 стих за крај има уште едно затоа. Затоа Исус ја доби таа слава што ја доби, затоа што го помина тој пат. Повторно нека го заклучам. Вредностниот систем на Царството Божие честопати е диаметрално спротивен на вредностниот систем на овој свет. Диаметрално спротивен. Моето прашање е, зашто копнееш сега во овој момент? Сега, овде, на ова земја, за ова земја копнеш, или за новото небо и за новата земја. Тоа е воскресението. Каде бараш признание? Сега, овде, во ова време, или бараш признание во вечноста? Сутрешно бевме дел од една онлайн конференција која се вика The Unbelievable Conference. И прекрасен материјал, прекрасен дискусија имаше таму. Еден од тие гости кој беа на таа конференција се викаше Шон Макдауел, кој е устари син на познатиот Джош Макдауел, познат апологет во светот, ништо може тоа не ви значи, но е познат. Шон Макдауел ни кажа една приказна за Оз Гинис. Оз Гинис беше два пати во Македонија, тука и ние го запознавме, многу интересен човек, еден од најпознатите моментално во врвот на тие познавачи на социологија на религија. Многу познат човек, многу успешен. Каде што тој се движи и јас не можам да ја го публикуваат на средби, на семинари, каде што одат луѓе кои на вистина имаат мук да одлучуваат. И Шон Макдауел кажува, споделил приказната кога Оз Гинис дошол кај него во шоуот во неговот YouTube, на неговот YouTube канал. И го прашал Оз Гинис, какво наследство или легаси на англиски, какво наследство сакаш да оставиш позади себе? Пошто многу имаш напишано, многу имаш оставено. Какво наследство сакаш да оставиш позади себе? Оз, како што еве јас го запознав и Фани го запозна, како што Господ го создал, кажал дека вака, ласо, ладна глава, такви термини, таквото размислување крајно секуларно и световно, тоа нема врска со христијанската дефиниција. И дека тој копне по нешто друго. Тој рекол вака, мојот единствен копнеш е еден ден да стојам пред Него, пред Бог и да ги слушам зборовите. Добро сторено, добар и верен слуго, влези во моето царство. Таква наследство. Таква легаси. Таков успех. Добро сторено, добар и верен слуго. Понекогаш тоа е толку тешко да се почека. Затоа што живееме сега. Понекогаш сакаме успехот да го добиеме сега. Признанието да го добиеме сега. Понекогаш тоа е многу тешко да се почека. Но знаете ли што?
Тоа е вистинското признание уствари. Тоа е вистинското препознавање. И да ви кажам, искрено тоа е вистинскиот успех. Поголем успех од тоа нема. Тоа е успехот. На тоа место ти си комплетен, на тоа место ти си оригинален. Али си спремен да го чекаш тој, тоа препознавање? Добро сторено, товар и верен слово. Ја се молиме за крај. Татко наш небесен, Исусе Христе, ти ни даде еден совршен пример за тоа што значи да се помине патот на Голгота во буквална смисла на зборот. Ти го помине и раснувањето, ти го помине и воскресението, Господи. Ти покажа еден совршен пример што значи да се оди по Твојот пат. Хвала ти, Татко мој, за тоа што не повикуваш во Твоето царство, не повикуваш, Господи, да имаме дел од Тебе, Господи. Јас те молам сега, Господи, Божеме, секој еден од нас допринесе со Твојата рака и водиме преку Твојот свет тук да знаеме која е Твојата волја, како да ја следиме, Господи, вистински да бидеме успешни во тоа што Ти не повикуваш да бидеме. На Тебе нека Ти припадне целата чест и слава, Господи. Амин.